Драги мои, време е да започнеме со денешната Естрада Плюс и со содржините кои што ги подготви нашата екипа за денес. Битолскиот оркестар Фаворити подготвуваат нов проект кој ќе биде освирен и отпеан во живо. Тие претходно го најавија и албумот со патриотски песни. Оркестар Фаворити од Битола важат за искусни музичари кои секој момент го користат да снимат нешто ново. Тие зад себе имаат голем број авторски песни, а периодов подготвуваат и проект кој ќе се состои од преработки на познати хитови. Како што велат во интервјуто за InTV, проектот ќе биде отсвирен и отпеан во живо. Ние многу стоп нешто си работиме. Да, со полна пара. Ако стигни малце нешто кај авторски песни, ама почнуваме нешто обработка, нешто во живо, некој проект, да. Али може би следува некој проект? Па, работиме на проектот веќе, работиме и на авторски песни. Имаме една песна од мојот татко напишана, за скоро ќе биде исто, како што кажа за Македонија. Оркестар Фаворити од Битола со песната Македонија на македонците настапија на Гоце Фест, кој што се одржа неодамна во Домот на Арама во Скопје, а нивниот настап и песната беа одлично прифатени од публиката. За песната добија и низа позитивни коментари на социјалните мрежи. Македонија на македонците е само почеток на она што допрва ќе следува од нив. Како што откриваат во интервјуто, планирано е да се направи албум со песни кои што ќе бидат посветени на Македонија. На овој бели свет.